Здраво, ова е 349-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Анора од Шон Бейкер, во кој станува збор за Анора, глумена од Мајки Медисон, 23 годишна сексуална работничка од Бруклин која ја носи импулсивната одлука да се омажи со синот на руски олигарх Иван, односно нагалено Вања, глумен од Марк Еделштейн. Арно ама, штом неговите родители дознаат за бракот, ќе побараат од нив да биде поништен по секоја цена. Во чистината на сосредоточувањето на действието лежи умешноста на Бейкер како сценарист, кој во првиот чин на филмот ни ги приложува Ани и Иван, доаѓањето на руските платеници и потерата по избеганиот Иван во вториот и ставањето на крајот на брачната бајка во третиот чин, па со ваква јасна сегрегација може да започне поигрувањето со дополнителните компликации во кои недозволената љубов може да ги вовлече ликовите. Во интензитетот помеѓу именителите на хумореската и опасноста се крие филмското богатство, особено во сцената на домашната инвазија, која има за цел да го опфати непречениот тек на действието во реално време, а при тоа напоредно да се зголеми исчекувањето од разрешницата и да се подгрее возбудата. Класните разлики на руските олигарси и сексуалната работничка се евидентни, штом прострои гласината дека стапиле во брак младите, па од тука доаѓаме до конклузијата дека љубовта не може да ги надмине финансиските нееднаквости, барем не во овој случај на прифатен непристоен предлог, што не се самоодржливи двата лика. Анора се представува како Ани, освен кога се запознаа со мајката на Иван, а Иван се представува како Вања во сад, што значи дека и двајцата ги кријат имињата од светот и сакаат да се представат под другите називи, односно преземајќи идентитет како што би сакале другите да восприемат за нив, додека пак Анора и Иван ги чуваат исклучиво за најблиските. Анора сака да ја исполни фантазијата да не се замара за пари во животот, а Иван да биде со напалена девојка, каква што се купува за одреден временски период. Сексуалните сцени се во дослух на фуриозното темпо на филмот, со оглед на тоа што Иван знае дека не може вечно да ја задржи Анора во креветот, па дел од сцените се снимени со позадинскиот саундтрак, но исто така, како и во Red Rocket, фокусот е ставен во експресивното задоволување на страстите, кои кога е соголена сцената без музика, дознаваме колку се ликовите всушност самотни, дури и кога се еден во друг или еден до друг физички. Две сцени, мислам дека се спорадични, но значајни за човечкиот сооднос на ликовите во филмот. Едната е фразата "Љубомората е болест", која Анора ќе ја соопшти на соперничката во стриптиз клубот, со кој ќе дојдат до кубење на нивните коси, а втората е кога бебиситерите на Иван ќе се претворат во подлизурковци на моќниците, за да ја искористат можноста во свој бенефит при летањето со авионот, две сцени во кои дознаваме многу повеќе за табиетите на карактерите отколку со нивните описи. Несомнено дека епилогот ќе се памти, затоа што поседува потентна сцена како последната разделба во Past Lives, која тука резултира со сплотување во кое се крие полнежот на согледбата на суровата шлаканица од реалноста која ја добива Анора. Згора на тоа прекрасен е кадарот во кој снежната виулица го затрупува на дворешниот свет, вон стаклениот раскошен аквариум кој треба да го напушти Анора, представувајќи го незиниот иманентен јадеж и превирање. Филмот би го условил како антиромантична комедија меѓу кастите или трагикомедија ако повеќе сакате да го квалификуваме со односот на собитијата од кои се кали жанровскиот хибрид, во кој се балансираат комичните секвенци со тежината на мелодрамата во оваа стилска дихотомија. Сепак, модерниот принц можеби нема бел коњ, туку бел авион, но тоа не значи дека може да прави што сака со богатството од кралот. Со оглед на тоа што има тематски сродности со Red Rocket, Бейкер наводно ставил билборд во Лас Вегас посветен на Стровери, хероината од тој филм, но јас во целата лудорија не можев да го забележам, можеби вие ќе имате повеќе среќа, што можеби значи дека конечно се исполнил нејзиниот сон да стане актерска ѕвезда. Бейкер му најде на Керен Карагулијан место и во својот 8ми филм, како и во сите други филмови, како раководител на руските багабонти овој пат, ама филмот на свој грб го носи Мајки Медисон, која ја
знаев од Scream 5 и Тарантиновиот Once Upon a Time in Hollywood, меѓутоа тука е демонстрирана сопирливата енергија и посветеност која е повеќе од потребна за да се улови нагласениот експлозивен ритам на филмот, чие разочарување од недобивањето на американскиот сон исто така го изразува со незините рефлексни и избувливи реакции. Сюжетот на филмот е одличен од Јура Борисов, за кој ви говорев кога го рецензирав Compartment Number 9, кој уведен сум дека Шон го има погледнато и го има воочено потенцијалот на овој актер да биде носител на емоционалниот габарит како антитежа на стереотипите кои се припишуваат на неговиот изглед на уличар и насилник, фасада која маестрално ја користи Бейкер за овој филм, да биде единствениот емпатичен лик кон несреќата на Нора, кој ќе сјајне во последниот чин на филмот како тајно оружје на делото. Добро, не е баш тајно штом го обелуденувам, па затоа уште еднаш препорачувам прво да ги погледнете селектираните филмови во видеологија, затоа што самата селекција е печат за квалитет, а потоа да ги гледате моите рецензии за да има основа за размена на ставовите. Не би бил филм на Бейкер ако не ги пополни споредните улоги со натуршчици кои имаат специфична физиономија, кои се двојат со својата појава од останатите за да се добие таа нужна доза на автентичност за која придонесува и телефонот на Искра кој е искористен како смртоносно орудие. Без разлика на популарноста на делото, сцените во потерата, во кои се прави упад во стриптиз клубот, ресторанот, продавниците, ќе бидат одлика на полнокрвен независен филм, во кој нескротливата и непредвидлива енергија нема да ја имаат во постстудиските филмови, која ќе биде небулозна за нив, бидејќи не се во можност да ги видат автентичните решенија кои ги применува Бейкер. И треба Холивуд да се плаши од автори како него, со особено идиосинкретски стил, кој ги побива сите заборавливи епигонални студиски филмови. Не можам да ги занемарам бајковитите елементи кои Бейкер ги вбризгува во суровата реалност, каде светот на стриптиз клубовите се вкрстува со животот на руските милионери, во кои Пепелашка морфира во Ромео и Јулија, се разбира, ако Јулија ги користи своите гениталии за заработка, а Ромео е мамино синче на последен одмор пред да почне да работи за неговиот татко, малтене вонвременска бајка, или ако повеќе сакате да го лоцираме во филмските анали, Pretty Woman присилена да поништува брак. Од Blink Twice научивме дека ништо полезно не излегло од забавите на богаташите, а во поново време Hustlers од Лорейн Скафарија со Дженифер Лопес, исто како и серијата Пивуели, го тематизираат светот на стриптиз клубовите, но ниту еден проект не ја поседува артистичката пргавост и безкомпромисност која е содржајна во Анора. Директно на фотографија е Дрю Даниелс, кој го знам и како кинематографер на It Comes at Night, Криша Waves, како и предпоследниот филм на Бейкер, кој снима на 35 мм филмска лента со анаморфни леќи, вклучувајќи ги винтидж леќите на Ломо, за не само лентата да даде карактер, па со процесирањето на неа да се добие визуелната текстура, туку оваа комбинаторика му дава еден класичен изглед на делото, кое го прави безвременско. Тоа значи дека заради сонцата и ноќните светла ќе имаат своја магична димензија. Снима на рака за да се долови пулсирачки од ноќен живот и незаузданите момци и девојки кои хараат низ градовите, меѓутоа што Манора стапне во мултимилионскиот дом на Вања, ја снима до стабилизација за да биде проголтана во широк план од бездушноста на просторот кој би можел да биде луксузна хотелска соба, а не дом на недораснатото дете, со акцент на основните бои во кои се обоени предметите, најчесто црвени и сини. Джозеф Кабалбо е заведен како композитор на филмот кој создава лесно слушлива електронска музика, прилично милозвучни битови кои одговараат на женските вокали кои ги има на нив, кои ја доловуваат младешката енергија на протагонистката, меѓутоа филмот се темели на својот саундтрак кој има плејада на модерни поп и трап композиции од САД и Русија кои се најпогодни да бидат темпорален одек на ноќниот живот. Веќе знаете дека Шон е мултиталентиран режисер кој доаѓа од независната сцена, што значи навикнат да носи повеќе шешири во една продукција, вклучувајќи улогата на монтажер на филмот, кој точно знае каква опојна и нагласена енергетска наезда мора да поседуваат кратките кадри во почетокот на филмот, правејќи го да биде кетамински сроден екземплар со творбите на браќата Сафти, односно Good Times и Uncut Gems, во кој дозволува дури и ликовите алтмановски да се надвикуваат во тензичните сцени. Во ниту еден момент не ја почувствував тежината на гледањето на понорните 139 минути, што уште еднаш сведочи за умешност на Бейкер да го задржи гледачкото внимание од прв до последен кадар.
Ова е вториот филм на американскиот режисер Шон Бейкер кој е застапен во видеологија. Првиот беше неговиот претходен филм Red Rocket и во таа рецензија ја напоменав неговата филмографија, па затоа нема да бидам редундантен и да ја представувам и во оваа рецензија, но би сакал да обрнеме внимание на акцентот кој го става на демистификација и дестигматизација на животот на сексуалните работнички во и вон индустријата, на купување и продавање на сопственото тело за изискување на задоволства, правејќи ги овие маргинализирани ликови централни двигатели на действијата, не за да ги сожалуваме дека се жртви на околностите, туку да најдеме сродност со нив и нивните одлуки донесени во екстремни ситуации во кои животот може да им биде во опасност, загрозувајќи ја својата екзистенција, налетувајќи на погрешните ликови во погрешно време. За младите ликови сексот е валута, комодитет за доаѓање до саканите цели, а за возрастните прераснува во начин на живот во кој им станало толку удобно што не може да се замислат во некој друг придонес на општеството. И во Анора маргиналците го трчаат последниот круг, кој е можеби неговиот најкомичен потфат, кој на моменти допира до домените на сплеткарење како што сме навикнати да го гледаме во еден Pulp Fiction или во Snatch, со подеднакво неспретни мафијаши и непредвидливи херои. Бейкер не чувствува потреба да се врзува со минатото на ликовите, да прави флешбек и експозиции, да елаборира кои се и што им е функцијата во делото, предлошка која со своето отсуство нема да има возможност гледачите не пречема да се поврзат иницијално со протагонистката, но сметам дека со нејзините одлуки овозможува постепено да добиете представа за душевните пукнатини кои ги поседува. Доволно е да знаеме за Анора дека во семејниот портрет има место за нејзината мајка во Меами, таткото кој го нема во неа и сестра која е достапна. Филмот бара една доза на суспензија на неубедливоста, засмотаноста на руските грубијани која е важна за изремнување на силите. Филмот ја имаше својата премиера на Канскиот филмски фестивал, каде беше награден со Златна палма за најдобар филм и откупен од страна на Неон, кои веќе развија навика да ја купуваат правата за канските победници последните години, иако претходните филмови на Шон се дистрибуирани од A24, започнувајќи екстензивно прикажување на филмските фестивали од Telluride преку Торонто, Fantastic Fest, Сан Себастијан, Palm Springs, каде и беше награден, Нью Йорк, Beyond Fest, Busan, BFI, Хелсинки, Стокхолм, номиниран за бројни златни глобуси, Сателити, Готами, Independent Spirit, па се надевам дека ќе лапне и по некој Оскар или два. Експлозивен вонвременски филм, сексуална фарса за невозможноста за романсата на недораснатиот принц и пепелашка од стриптиз клубовите. Не секоја бајка завршува со си живееја среќни и весели. Ако морам да го евалуирам, тогаш Анора од мене има 4,5 од 5. Доколку ви се допадна 349-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!